Ризикот од пожари е огромен и можеби тој е најголем во оваа сезона. Речиси целата територија на Македонија е во зона со висок метеоролошки индекс на опасност, поради што постои зголемен ризик од појава и нивно брзо ширење на отворен простор и шумски пожари со висок интензитет, предупредува Центарот за управување со кризи. Така ние со, да кажеме, актуелно со промена на климата, овие екстремно топли лета условува да се стварат идеални услови за насадување на пожар на отворен простор. Постои многу вегетација која е сува. Годините наназад врнежите како во целокупната година се сѐ на помали и помали. Опасностите од настанување на пожар, посебно во текот на летниот период или овој крајот на летото, ние се надеваме дека завршува лето, меѓутоа, ево, како што рековте, и крајот на летото ни останува како опасност од портокалова зона. Директорот на Центарот за управување со кризи, Мухамед Али, апелира до граѓаните да бидат особено внимателни и одговорни, особено при престој и движење во природа. Поради високите температури постои висок ризик од појави и ширење на пожари на отворен простор и шумски пожари со висок интензитет на целата територија на Република Северна Македонија. Апелираме до граѓаните на максимална внимателност и одговорно однесување и да не се користи оган на отворен простор. Порача Али, на што граѓаните се должни во вакви услови најмногу да внимаваат дома, на работа, во природа и било каде и да се. На претпазливост, на да се почитуваат мерките за забрана за движење низ шумите, значи, оние што се движат на отворено, значи, да внимаваат да не палат оган, значи, да не работат со алат кој создава искри и да не фрлаат отпушоци. Значи, да не се преоптеретуваат електричните инсталации, да не се преоптеретуваат останатите инсталации, да не се пали оган на отворено, да не се вршат активности со отворен пламен или резачко-заварувачки работи на отворено место. Со себе оние кои што веќе работат на отворен простор, дали се тоа земјоделците, жетвени работи или некои други работи, да се со себе обезбедат како со средства за гасење, така и со материјали и исклучително да бидат внимателни во својата работа. Од Управата за хидрометеоролошки работи за следните денови најавуваат уште повисоки температури, што значи уште поголем ризик. Под влијание на топол бран ќе имаме високи температури, особено за викендот, кога на места температурата може да оди и над 40 степени. Заладување очекуваме кон средината на наредната недела, можеби околу четврток, кога температурите се очекува да паднат па и за повеќе степени, можеби 7, 8 степени. Во среда температурата ќе се движи во интервал од 30 до 38 степени максималната, во четврток од 33 до 39, петок 34 до 40 максималната. Од Центарот за управување со кризи потсетуваат дека секое забележано пожарно огниште треба веднаш да се пријави на бројот 112, со цел надлежните служби на време да реагираат и да се спречи понатамошното ширење на огнот.